Во текот на третата недела од 2017 година во земјава се пријавени 2417 ново заболени лица со грип, што претставува намалување од 55,8% во споредба со минатата недела, кога беа пријавени 5472 случаи. Оваа недела најголем број заболени е регистриран на територијата на Битола, Прилеп и Охрид. Се смирува сега за сега, меѓутоа уште го имаме она, како го велиме, високо ниво на активност на грипот. Значи, бројката е 5472 за втората недела. Податоците ги имаме комплетно сумирани во втората недела на ниво на Македонија, зборувам, што е намалување за некои 30% од она што беше во првата недела, кога имавме 8600. И тоа, велам повторно, висока бројка, споредена со истата недела во минатата година, неколкукратно зголемување имаме и исто така повеќекратно зголемување, 4,5 пати, во однос на таа епидемиолошка крива, моделирана епидемиолошка крива на база на шестгодишни статистички податоци. Највисока инциденца е пријавена од подрачјето на Ресен, а границата за многу висока активност е надмината уште во Охрид. Висока активност се регистрира на територијата на Битола, Прилеп и Кавадарци. Само во Валандово не е регистриран ниту еден случај. Најголем број заболени се пријавени во најголемата возрасна група од 15 до 64 години. Ако во 40-тата недела на следење на грипот Битола беше на дното на табелите, сега со 560 заболени на 100.000 жители има благо зголемување на застапеност на инциденцата. Вкупно се пријавени 2400, од кои 1500 се во јануари, 800 во декември, додека пет во ноември и две лица во октомври. За порастот на заболени годинава порано од очекуваното игра улога промената на времето, како и новите генетски варијации на вирусот H3N2 на грипот кој доминира годинава, со што се намали ефикасноста на вакцините. Ни најдобрите епидемиолози, ни никој здравствен систем не може да предвиди како ќе биде ситуацијата во одредена сезона. Точно, напоменавте, многу фактори се испреплетени и ваква висока, можеме да ја кажеме, за Македонија активност на вирусот на грип, значи средна, висока и многу висока, не сме во таа фаза многу висока, значи не сме до таа фаза, висока активност на грипот ние очекуваме во покаснови месеци. Оваа година грипот нешто порано стигна кај нас. Од почетокот на сезоната од вирусот се разболеа вкупно 31.732 граѓани. Две деца на возраст од 3 и 4 години починаа од компликации предизвикани од грипот. Претходната и оваа недела намалување се регистрира кај сите возрасни групи, што укажува на намалување на интензитетот на грипот. Сепак, сезоната на грип е сѐ уште активна и не може да се исклучи евентуален нов бран, но со помал интензитет во престојниот период до 20-тата недела од 2017 година, велат епидемиолозите.